почитувани, добре дојдовте во најновото издание на Патот до успехот. Имам исклучителна чест да ви ја представам мојата гостинка во оваа епизода. Олгица Христовска. Веројатно нема човек кој што не се сеќава, не ја памети и не ја знае Маквестовската победничка, свирете ја Зајди Зајди. Приказната на битолчанката Олгица Христовска во следните 50 на минути на телевизија 24 вести. Јас сум Мишко Иванов, ве поканувам да останете со нас. Олгица Христовска, мислам дека немаш представа колку ми е драго што прифати да бидеш дел од Патот до успехот, ова искрено го мислам. Бидејќи се договаравме по прилично бајаги време. Мишко. А што? Не, ова искрено го говорам. Пред се, ти ја поздравувам смелоста, храброста, и љубовта која имаш кон оваа работа и за оваа работа, посебно за овој проект. Кога ми се јави, бев неодлучна. Прво, од причина што ја пратам емисијата и многу ми се допаѓа. И секогаш си имал гости кои се познати, признати, не само кај нас и пошироко, кои оставиле некаков печат на својот живот, а за себе мислам дека се уште тоа што треба да го направам е допрва. Или тоа што треба да го кажам некако ми следува, како да не сум направила доволно за да ја имам таа чест за да јас ти бидам гостин. Мене ми е драго како и да е што прифати да бидеш дел од Патот до успехот. Овој есенски амбиент е инаку во срцето на Скопје. Ова е место за кое што Олгица Христовска е емотивно. Да, поврзана. многу сум емотивно поврзана со овој простор, посебно у просторот каде што ќе разговараме. Од тој дел затоа што најубавите моменти од мојот живот се прославиле тука. Во Воденица сме. Врзана сум некако, приватно ми се многу драги луѓето кои се тука, кои работат. Ги сакам, ги почитувам и овој простор си го осеќам некако како свое. И многу убави моменти ме врзуваат за ова, затоа сакав после толку години пред камера да го сликаме и овој простор. Влегуваме внатре, ја отвараме приказната на битолчанката Олгица Христовска и има што да кажете. Па, се надевам дека ќе биде интересно. Олгица Христовска е родена на 30 јануари 1973 година во Битола. Таму завршува основно и средно во гимназијата Јосип Роз Тито. Потекнувам од најголемото музичко семејство на Балканот. Од страната на мајка ми се сите многу музикални. Сите се професионални музичари, повеќето. Јас како црна овца во семејството испаднав, па се запишав на факултет за драмски, а не на музичка академија, затоа што моите од рано детство мое виделе дека сум многу музикална. Кое е стеблото на и по мајка и по татко? Да ги наброиме имињата. Па од мајчина страна сите се занимаваат професионално со музика, да кажем повеќето, од мислам дека мене и талентот и музичкиот ген многу ми провладува и од татковата страна. Татко ми е исклучително музикален човек. Свири неколку инструменти, многу пее.
бидејќи се од страната на мајка ми во семејството познати по музичката работа, мислат дека мене ми е талентот само од тој ген. Меѓутоа јас од двете страни го имам генот, јас сум музички необразована. Неписмена музички, јас не сум имала ни еден час музичко школа во животот, меѓутоа генот си го направил своето и гласот, ете. Љупчо Мирковски, Виолета Томовска се по страна на мајка ви? Сите. Значи, јас од тоа што јас го знам, е почнува семеното стебло, таа музичкиот ген од Благој Петров Карагиле и неговата сестра Блага Видец, кои биле првенци на опера, после Блага Видец и во Сараево, каде што е почината и закопана. После тоа, тие се Вујко и тетка на мојата мајка. Блага Видец исто така има три деца кои се занимаваат сите тројца со музика, нивните внуци, нивните деца. Они се надвор од Македонија. Благој Петров Карагиле е Лилјана и Снежана. Тие се двете керки на Карагиле, кои едната е сопруга на Славе Димитров. Исто така и на тетка ми Снежана, двете деца се занимаваат со музика, едно попозната е Маја Саздановска. Ова се веќе новите генерации. Новите генерации, да. За Димитрови знаете, абсолютно, мислам, да. Сите, многу добро познати на нашата јавност. И двата сина негови се занимаваат со музика, и Дарко и Оливер. Од баба ми, значи, е Виолета Томовска, како најстара керка, па е Вујко ми, па мајка ми. Сите тројца се многу музикални. Тетка ми, Виолета, единствена која многу рано почнала покрај Вујко и Карагиле да се занимава со музика. Исто така и од уштедната друга тетка на мајка ми, излегуваат Љупчо Мирковски и Будимка и Мери Мирковска. И нивните деца се занимаваат со музика и они се многу исклучително талентирани. Така да јас некако сите тие музичари си се видов како црна овца, пошто запишав глума, а не музичка академија. На 14 годишна возраст, прв пат настапува во детската серија Дореми. Никогаш не сум размислувала што ќе бидам кога ќе пораснам. В 1991 година се запишува на Факултетот за драмски уметности. Јас се запишав на Факултетот за драмски уметности многу спонтано некако. И се запишав во класа на Љубиша Георгиевски. Тогаш професорот Љубиша Георгиевски имаше класа. Моите дозна од други покасно дека јас сум за тоа заинтересирана. Прво сакав да видам дали ќе ме примат на факултет. Јас го имам природен талент имам за таа работа некако. Не никогаш нит за време на студија, нити па после некако не сум се трудела нешто многу да фанатички работам на улога или да по секоја цена дипломирам или не знам. Некако сцената од секогаш сум ја доживувала како моја природна средина. Никогаш во животот и додека растев, како помала, не сум имала идоли. Затоа што сите што се занимаваа со таа јавна дејност, со таа, например, и од мојата фамилија, од моето семејство, со музичката работа, сите ми беа некако тука дома. Мене сцената никогаш не ми била страна. На сцена, мислам дека професорот Георгиевски после на тогашниот директор на Битолски театар, кој ми кажа дека има два и цели тројца битолчани бевме во класата негова, вика, за мене му кажал дека тоа е единствената, една од причините можда зашто ме примил во негова класа,
која нема трема на сцена. Јас никогаш не сум имала ни таа што ја викаат позитивна трема. Првиот настап официјален на Макфест го бележи во 1991 година. Пак беше Љупчо Мирковски во прашање. Тогаш 91-ва беше директор на уметнички директор на Макфест. Исто и првиот мој настап на Макфест се случи многу спонтано. Песната беше на Петар Димовски. Требаше да ја пеат Теди Спалато и Весна Ивич од Хрватска како гости, бидејќи тогаш Макфест се одржуваше нели со на ниво на Југославија со многу гости од другите републики, так. Да. Нешто се случи, не се сеќавам што беше и како беше, они не можеа да дојдат и песната фактички ја изведовме јас и композиторот како дует. Јас бев многу среќна дека ќе пеам на Макфест, не дека ќе пеам, него дека ќе пеам на Макфест. А веќе во мај исто така на семејна прослава Вучиш ме забележа на еден роденден на мојата братучетка и одлучи дека треба да направиме демо снимка за Свирете ја зајди зајди. Предходната година оние имаше напишано Ангели ме носат и беше голем хит. Следната година конкурираше со Свирете ја зајди зајди. Арно, ама. Интересно е дека првиот пат Свирете ја зајди зајди како демо снимка со Вучич, ова се тоа јас многу покасно во животот го разбрав, беше одбиена. А на прославата на која забавата на која се видовме, јас мислам дека тогаш прв пат се запознав со фамилијата Вучич, он одлучи дека треба да се направи демо снимка со мене. Дамир и Мери го направи аранжманот за демо снимката. Се снимаше кај Тоше Поп Симонов. И јас до ден денес тврдам дека таа верзија е многу поубава од оригиналот. Од сниманата, финалната верзија која одеше на фестивалот. На некоја касета ја имам, ја чувам. Јас тотално неоптеретено заминав на Макфест, среќна пак дека сега веќе сама имам своја песна. Ама како е примена подоцна песната, мене тоа ми е интересно, кога Љупчо Мирковски ја пушта песната и кога... После е направена како нарачка. Да, и кога туристки значи, немаше доволно примени песни и се правеа нарачки. Во тоа време така беше. На одредени не може се да влезе на фестивал. Не може се да. Како сега на пример. И како нарачка таа демо снимка Љупчо Мирковски му ја пушти на тогашниот директор Столе Троицки. И Столе вика ваа песна да ја Макфест ќе победе. Ами личиво на Столе. И вистина тоа се случи. Кога заврши гласањето, јас бев доле во бифето, во Домот на културата. И дека Вучич дојде и ме вика победивме. И дека јас не му верував. И после тоа, се што се случуваше, ми беше како во сон. Затоа што јас тотално не очекував, не се замарав ни дали во финале ќе влеземе. Значи, не бевме оптеретени ние со пласманот. Нешто победи Свирете ја зајди зајди, туку исто така после години го разбрав ова од Столе Троицки. Зајди зајди има најмногу разлика во гласови меѓу прво и второ место од публика. А второто место беше исто Евергрин македонски денес. Ама време за плачење. Секоја година излегува минимум по 10, може би 15 хитови. Фестивалот е поуспешен колку повеќе хитови ќе извади, колку подобра музика ќе извади, толку е поуспешен фестивалот. Тие години, мислам дека беа златните години на Макфест. Тоаш кулминацијата на Макфест беше приметив до некоја 96-та, 7-та и 9-та. И 9-та, да. Приметив еден момент кога го прогласуваат победникот Олгица Христовска и сега композитор, текстописец, аранжер. Таа слушне уште еднаш победничката, нели, за крај.
И отеднаш почнува да излегуваат сите конкуренти, условно кажано. Ама... сите оние кои што настапувале на Макфест. И тоа беше многу спонтано. И сите спонтано. Пеат во еден глас свирете ја заедно. И тоа беше многу спонтано и многу природно. И тоа тогаш прв пат се случи исто така. За зајди, зајди, тоа се случи прв пат. Такво нешто. Јас се сеќавам на снимката после видов, дека, на тоа се сеќавам дека Тања излезе прва со Тања гиш. Тања излезе прва, да. Со гиш. Јас другата година, кога Тања победи со Твоите очи, сине, ја се радував како јас да сум победила пак. Ние бевме секогаш заедно во соба. Ние стварно се радувавме на тугите успеси. Макфест имаше посебна драж. Не само Макфест. Градот, Штип, некако живееше со Макфест. Свирете ја, зајди, зајди, тихко полека. Мене ми е та песна, гледам судена. Чашата е преполна, ме задушува. Душата е уморна и ме напушта. Чашата е преполна, ме задушува. Душата е уморна и ме напушта. Кога ќе те прашам за Макфест, веројатно знаеш дека не се одржува секоја втора недела од октомври и практично со тоа неофицијално се означуваше стартот на сезона на Пастрамајли. Денеска тотално е се пореметено. Мислам дека и јуни, не знам ни јас кога се одржува Макфест, во сред лето. Пастрамајлијата почнува, што ја знам. Штипјани паметат дека кога ќе заврши првата и втората полуфинална вечер и финалната вечер, ги паметат сите оние забави по завршувањето на фестивалските вечери. Јас морам да искрено да ти кажам дека повеќе години не го следам Макфест. Жално ми е. Жално ми е, јас сакам да се сеќавам на Макфест. Но не е фестивал во права смисла на зборот, кој беше многу сериозен. Јас имав прилика да споредам со фестивали кои надвор се одржува, значи со големи светски фестивали. Макфест беше единствениот фестивал кој беше членка на ФИДОВ од бившите ју простори. Значи Макфест беше сериозно добар фестивал и во организациона, и во музичка смисла. Сега, мене ми е жално што тоа не успеавме да го задржиме.
Така, да веројатно обстане. Вине имаме сите ние. Да обстане. Сигурно си, имаме сите. Сите ние, кои што дозволивме, јас ке кажам, ова е моја дека, дозволивме ние политиката да влезе и таму. Настапува Олгица Христовска и следната година на Макарски. 93, 94, 95 и 96, 93, ако не се лажам, или која 94-та и втора награда и награда за вокална интерпретација. 96-та беше. 96-та, со, да. Да, со песната Греф. На Греф. Владимир Неашевич Бато, која посхумно во негова чест ја направивме јас и Валентино Скендеровски. Тоа беше многу добра ствар, многу добар блуз македонски. Таа песна се случи 96-та. Втора, мислам, беше втора од публика и награда за интерпретација. 97-ма и 99-та последен пат настапив на Макфест. 1994-та година Олгица Христовска настапува на меѓународен фестивал Славјански базар. Таа е првата наша пејачка која што настапува надвор од границите на Македонија по распадот на Југославија. Истата година, 1994-та, повторно настапува на Макфест. Во 95-та, на битолскиот фестивал Интерфест, каде освојува 4 награди. Истата година, настапува и на меѓународниот фестивал во Кајро. Од 10 земји ја зема четвртата награда. Во 1996-та година, прва награда на Интерфест. Истата година, на Макфест, 2 награди. Во 1996-та година е избрана за ТВ лице. Во 1997-та година настапува на Макфест, но и на меѓународниот фестивал во Романија Голден Стак, на која учествуваше и Кристина Агилера. Да, меѓутоа тогаш уште не беше позната Кристина Агилера. Две години после тоа јас ја видов на MTV Awards како со Томи Ли заедно презентери се на награда. И тогаш не беше, не ми беше ни мене позната, нормално, ние сите бевме млади. Од Америка имаше двајца представници, од кои едниот беше Кристина Агилера. И бевме во иста конкуренција. И кога ти немаше... крши тој филм за ваквато? За фестивалите конкретно? Која се вратив од Романија. Со Слави Димитров бевме заедно во Романија и на сите фестивали бев ја со Слави Димитров. Само Столе Троицки беше со нас во Витебск, во 94-та. Како се викаше, во жири беше Мики Евремович, 94-та. И како се викаше, овој настапуваше на Интерфест една година сопругот на Ала Пугачова, многу познат и признат нивни композитор и артист. Може да ќе ми текне во текот на муабетот. Они беа од тие што јас ги познава во жириот, интернационално жири, а во Витебса Мишел Легран беше председател на жири. Јас имав 21 година. После во Египет освоив четврта награда од 10 награди беа. Прв пат организираше Египет таков фестивал од не значи само арапски земји, него и европски земји. Беше многу битен тој настап. Јас таму видов прв пат што значи фестивал во права смисла на зборот. Многу бев млада и правев работи кои сега ми изгледат многу важни, тогаш ми биле нормални, природни. Значи, од типот, вториот човек на пробата ме на вториот човек на Фидов, на за додувањето на награди на пробата, најава фиром. Јас викам, јас сум дојдена од Македонија, ако вие не ме најавите како Олгица Христовска од Македонија, нема да излезам на сцена, а утре сите медиуми ќе разберат зошто. Бевме сами, јас и Славе, значи никаква политичка позадина немаше тоа. Ме најави, јас го имам како... На ВХС касета имам доказ дека така ме најави човекот тогаш. Олджика, Христовска from Macedonia. А чувате педантно
Па не многу снимки. Педантно. Не, чувам некој... Ама го чувате и сечокот кога Киро Глигоров вели гласам го чувам. За, некој работи за свирите, чувам, да. Зајди, зајди. Некој работи чувам, све ми е спакувано, до душа, меѓутоа некој работи чувам. Значи го чувам од вечер весникот и сечокот со сликата на, на нашиот председател Киро Глигоров, како изјавува гласов за свирите, а зајди, зајди. Такви работи чувам и овај снимак многу, значи ми е драг. И фестивалот тек 97-ма после враќањето од Романија. Практично тука не беше муаветот. Тогаш се крши комплетниот филм. Тогаш само уште еднаш настапив на Макфест и веќе на фестивал не настапив кај нас. Mesečina bleda, oči se ogledu van, te nema da se javiš mi, da se ne javiš. Zaližu van, čekam, a nadbor noć, štama i mrak, grafiti pusti u ulici. Но, кога Олгиса Христовска победува на Макфест со свирете ја зајди, зајди, има проблем на... проблем, условно кажано, на факултетот за драмски уметности на Академијата, тоа што јас се велам, затоа што, како вели професорот, не можеш две лубеници под една мишка да, да носиш, одлучите се... Професорот... Се... Јас тогаш имав три изостаноци, значи, три минуси по цел семестар. И тоа тие беа едно три часа еден после друг. И бев многу ангажирана затоа што јас не очекував дека свирете ја зајди зајди ќе стане таков хит. И дека ќе биде толку многу популарна и толку многу барана. И јас во таа година мислам дека се пижами бе во универзална сала, на секој може настап во универзална сала, требаше да се настапи со свирете ја зајди, зајди. После стана и поп-хит на годината во декември месеци. Тоа беше на секој можен настан, што го имаше во градов. Свирете ја зајди, зајди беше некако како задолжителна. Химна. И мене тоа ми направи еден таков хаос во животот, затоа што јас не планирав да се занимавам со пење, јас си бев дојдена да завршам факултет. Да го завршам факултетот, и мене ме воспитале дека тоа што ќе го почнеш мораш да го завршиш. И да го завршам факултетот и да се вратам на се вработам во Битолски театар. Таков беше планот пред да тргнам на факултет. Да. Арно, ама некои работи други се случија попатно, како свирете зајди зајди, ми направи еден сладо хаос во животот. Јас морав да се прилагодувам и така јас на факултет имав три минуси и дојде професорот и Дине Дрваров од Струмица е тој професор и ми рече ти не можеш да се занимаваш со двете професии. Не ми беше јасно зошто. Вика не можеш, не ти давам подпис. Ако не ми даде подпис, не можам да заврам семестар. Не ми важи цела година, ни еден испит не ми важи. Викам, ако не можеш две лубеници под една мишка да носиш,
Јас му одговорувам, професоре, зависи колкава ми е мишката. Мене ми беше тоа многу нелогично. Како не можам да се занимавам со глума и не можам да се занимавам со пеење, тоа некако мене едно со друго многу ми иде. Не знам зошто имав проблем со тој професор. Се заинаети заради мојот искрен одговор и не ми даде потпис. Јас губев година. Практично 95-та продолжувате. 93-та. Па не знам како беше проблем, беше тогаш со тоа со мојот случај, затоа што после нас немаше генерација, тогаш бе втора на факултет. Немаше генерација глума, па морав да чекам да завршат кај професорот Милчин прва година. Јас една година празна имав, не се врати во Битола, останав тука и почнав да се занимавам со живи свирки. И тогаш дефинитивно мислам дека тоа беше периодот кога јас научив да пеам. А и веќе што ќе следите во продолжениот патот до успехот? Веќе 15 години. Паѓа системот на вредности, сега дојдовме во ситуација кога не постои. Сега немаме систем на вредности. Сега му копаме дупка на подрумот. Останете со нас. Природен вива 100% сок од јаболко. Со милените ликови од Disney Frozen. Без конзерванси, без додаток на шеќер. Вива сокчиња. Природно си е природно. Нашите животи се исполнети со моменти. На некои од нив се сеќаваме со задоволство. На некои баш и не. Ама тие се дел од нас. Дел од нашите животи. Без разлика каде сме. Со кого сме, заедничките моменти се единствени. Едноставно живееме заедно, споделуваме. Го правиме вашиот живот поудобен. Мебел Ви. Квалитет на кој му верувате. 16 години постои. 20.000 хирушки операции. Најмодерна смарт медицинска технологија. Брза и безбедна диагностика. Референтен центар на Филипс за југоисточна Европа. Згрижување на најтешки и најургентни пациенти од сите болести. Нова болница на 17.000 квадратни метри. Таму каде медицината не е бизнис. Таму каде добивате највисок медицински стандард најблиску до вас. Таму каде болницата има име и презиме. Жан Митрев Клиника. Среќа е кога скокаш од радост. За твојата награда. Во големата наградна игра со VIP Prepaid. 77 iPhone 6S чекаат на тебе. Со секое надополнување влегуваш во игра за iPhone. Колку повеќе надополнуваш, толку повеќе шанси за награда. Само со VIP Prepaid. Повеќе за вас. VIP. Користите антибиотици? Не заборавајте да земете Linex Forte уште од првиот ден. Linex Forte помага при диареја, надуеност и други проблеми предизвикани од третман со антибиотици. Linex Forte за ред и мир во вашиот стомак. Нов природен вива портокал нектар со милените ликови од Marvel Avengers. Без конзерванси, збогатен со витамин С и калциум. Вива сокчиња, природно си е природно. За кашлицата да не ја расипе целата слика, доволно е АЦЦ да се земе само еднаш на ден. АЦЦ действува директно на секретот, го растворува и го отстранува од дишните патишта. АЦЦ, докажано, брзо опоравување од кашлицата. Браво премиум! И годинава ќе ве изненадува со бројни награди. По пакувањето од 500, 200 и 100 грама. Повторно ве очекуваат неверојатни 365 LED телевизори. Добитници Изовски Јованка, Струмица. Илиоска Тана, Прилеп. Ибраими Джеват, Сара и Скопје. Иванова Билјана, Неготино. Илиев Глигор, Кавадарци. Иванова Танкица, Струмица. Секој ден телевизор, керамички тави, гезвиња, тенџериња и многу други вредни награди. Најдоброто кафе и оваа година највредно. Браво премиум! Шо?
Ćao, Željko, što ti? Aj sam. Šta se to dogodilo? 25 kg manje. Zahvaljujući liposukcijskoj dijeti, preporučujem. E, to meni treba. Probat ću ja. Vidimo se za mjesec dana. Srećno. Popleći i potegni. Učestvuj u nagradni od konkurs i osvoji patuvanje za Barcelona. Posjeti na duplove. smokyfriendly.com. Olgica Христовска, актерка и пејачка, во патот до успехот. Вториот дел од приказната, вториот дел условно кажано, од приказната е театарот за деца и младенци и таму Олгица Христовска ги доживува златните моменти. Тоа се оние времења кога амбицијата е до степен на перфекција. Тогаш практично театарот за деца и младенци на некој начин сега и претходно бил нормално, но сакам да кажам од кога Чадиковски го направи и тоа постојано растеше. Велам златни времења затоа што се убивавте, карикирамо од одење по странство и од земање на награди, каде и да се појавите. Од работа. Од работа. Јас не би рекла амбицијата, би рекла љубовта. Да. Видиш, Мишко, јас уште од трета година на факултет кога бев, знаев дека сакам, ако се занимавам со театар, дека сакам да бидам во театар за деца. Да работам во театар за деца и младенци. И дека со тој тип на театар јас сакам да се занимавам во животот. Ако мојот избор е глумата. Јас никогаш нема да заборавам настап на тимот на театарот на деца и младинци. Настапува, јас бев се уште студент, настапува, мислам, на Манакиеви средби беа гости една вечер. Мислам дека беше Манакиеви средби. Јас бев трета година на факултет. Бев во Битола, ја гледав представата, Спомени во ноќта. И за втората представа, буквално од улица влечев луѓе внатре, за да ја гледаат. Непознати луѓе. Дека мора ова да го видат. Јас тоа морав уште некој да го споделам, затоа што мене не ми се веруваше што гледам. Дека тоа се случува на наша сцена и дека тоа го прават наши луѓе. Од тој момент, јас бев сигурна дека сакам да бидам дел од екипата. Имав среќа да меѓу другите директори, дипломската наша ја гледа и директорот Челиковски, тогашниот директор на театарот за деца и младинци. И да, само што дипломирав, јас се вратив во Битола, некој помалку од 2 месеци бев таму и ми се јават од театарот и ме викнат, јас бев пресрекна. На 3 јануар почнав 98 година. На 3 јануар почнав да ја работам представата Убавицата и Зверот. Во април веќе добив решение, а на 6, мислам дека 6 или 8 февруар беше отварањето на овој простор каде што е и денес театарот. Значи со Убавицата и Зверот се отвори овој театар. И јас тоа буквално во еден период од мојот живот, ама во буквална смисла на зборот, беше мој дом. Не второ дома. Значи, тоа ми беше мој дом. Толку многу се дадов, толку многу го сакав тоа. Немаше нешто што не можам да направам или што не сакам да направам. Дали е тоа за театарот или за екипата. И за... Ја живеев со и за тоа. Дури заради театарската сцена или тој период од театарот, мене ми страдаше и приватниот живот, и музичката кариера, ама тоа не беше важно. Со истата љубов зборуваш и сега. Денес ние во театарот не можеме да видиме таква слика, од едноставна причина, јас никогаш нема да ги заборувам твоите зборови кога велиш нас не ни се случило да се откажу представа. Нас ни се случува неголемата трагедија. Да.
самоубиството на Маджиров. Доаѓа Чадиковски, ни вели во 11:30 вака и вака. Вие во 12:30 излегувате на сцена еден час подоцна. Представам, парем, јас бев не цели 10 години во театарот, дел од таа екипа. Јас никогаш не сум доживела представа да се откаже по цена на се. Затоа што тоа е таква професија. Јас тоа имав шанса да го учам и од тетка ми Виолета. Значи, во моменти кои било најтешко во животот, она излегувала вечерта и пеела во живо. Јас сум имала многу такви моменти. Тоа е таква професија. Значи, сцената многу дава, меѓутоа многу зема. Овие две професии со кои јас сум се определила во животот да се занимавам, се и прекрасни и проклети во исто време. И со тоа просто човек мора да се носи. И да остани доследен на себе си, да не се изгуби себе си, затоа што меѓу реалноста и имагинарното границата е многу тенка. И ако не знаеш кој си, што си, од кај доаѓаш и што сакаш во животот, многу е лесно во оваа професија да се изгубиш себе си. Јас до сега мислам дека успеав во тоа. Јас точно знам зошто сакав да бидам во театарот, точно знам зошто излегов од него. Зошто излез во театарот? Ах, ќе треба уште една емисија да направиме за да можам да ти објаснам. Си презаситивте, се уморивте, сакавте приватен живот, сакавте да се омажите, сакавте да го проширите семејството. Сега се обидувам да набројам. Персираш. Не знам колку ќе бидам јасна ако кажам дека го напуштив театарот како институција за да не ја замразам таа професија. Од љубов го напуштив. Можам многу да ти објаснувам и да ти образложувам и пак нема да бидам сигурна дали ќе го разбереш тоа и дали било кој може тоа да го разбере. Сега од оваа дистанца, вака кога размислувам, јас гледам дека сите шо вистински, искрено го сакаат театарот, кои не беа таму заради кариера или заради плави картон или заради пари или заради партија. Денеска е тоа ово. Денеска е во сите тоа сегменти, не е само во театарот така. Чи кај да се свртиш, денеска мораш да бидеш партиски определен за да на некој начин некако било како функционираш. Па добро, и затоа сме на ова дереч, на кое што сме. Затоа имам изместен систем на вредности. Јас во моментот кога сватив, нели како секој млад човек на почеток на кариера се обидуваш да се покажеш, па докажеш, па да те заприметат, па да остаеш некаков белек. Па имав многу сукоби со многу. Тоа беа, секој го размислам, смешни работи со тогашниот директор. Секогаш јас бев таа која се буни за правда, за... Ама останав сама во борбата. Во моментот кога јас сватив дека директорот не е проблем, а и се покажа така од денешен аспект. Јас 10 години веќе како сум излезена, значи во април сега 10 години како сум излезена од театарот. И предходно 10, значи имаме еден период, убав долг период, која можеме да кажеме дека од оваа дистанца дека се сменија после неколку други директори, да можеме да направиме споредба што значеше Чадиковски за тој театар. Значи, во моментот кога сватив дека не е директорот проблем, јас тогаш решив да го напуштам театарот. Не го напуштив преку ног, значи, јас 5 години предходно се борев. Денеска знаете да отидете во театар за да се борите?
Многу години не бев стапната во ниједен театар. Можам да ти кажам дека на една рака се бројат 4 представи сум гледала во 10 години. Борам за и за другите театри. Значи 4 представи. А во театар за деца бев 2-3 пати со мојата керка и со нејзини другарчиња. И последниот пат многу тажна си заминав. Имав понуда да се вратам во театарот. Меѓутоа јас кога по твое во златните години го напуштив, тогаш кога не бев задоволна, не знам зошто би се вратила сега кога се распаѓа. Значи јас би се вратила во театарот во секој момент, меѓутоа не во оваа ситуација. Театарот за деца и младенци бил, ќе остане за секогаш, тој став го имам, најважниот театар во нашата земја. И во секоја земја е така. Во оваа земја најважниот театар е театар за деца и младенци. Затоа што тоа е основното образование. Хајде вака. Значи, можно ли е? Ако тука не научат децата што е актерска игра, што значи театар, како да треба да се однесувам, дали го сакам или не го сакам, тука треба да бидеш парче актер, парче психолог и педагог. И парче родител. За последен пат ти испраќам верба, која знам дека ја чекам, а врата не ја отвораш. За последен пат ти сочував еден миг, за кој знам дека го памтиш, но слепо душа му затвораш. За последен пат ти сокриво себе, сите насмевки моји да те допре мојот бол. Олгица, можно ли ние да сме доведени до ситуација на до таа мера да сме зажалени, да не знаеме ние што е куклен театар, куклена представа, да не знаеме што е вредност, да не знаеме што е животот. Уште се радуваме. Па добро, и убаво што се радуваме на бушава азбука, на дајте музика, како со нош вака да е пресечена работата кај нас. Но волшебното самарче. Види, ова не е доведено нити во театарот, нити во музиката, нити во здравството, нити во образованието. Не е доведена оваа ситуација преку ноќ. Значи, да се разбереме. Јас мислам дека веќе 15 години паѓа системот на вредности, сега дојдовме во ситуација кога не постои. Сега немаме систем на вредности. Сега му копаме дупка на подрумот. Многу фактори се тука зошто е тоа така. И јас сум загрижена како да ја воспитувам мојата керка. Дали функционира тоа што мене како ме воспитувале? Значи, тоа воспитување прво од дома, дали може да се снајде утре во школа, на улица, било каде? Ако јас по тој систем на вредности ја воспитувам. И мислам дека сите ние го имаме тој проблем. Денес многу тешко луѓето си кажуваат извини. Многу тешко си кажуваат добар ден. Уште потешко си кажуваат те сакам. Значи, некако сите сме зачаурени, замамурени во својата, како тоа ни стана некаков одбранбен систем од она што ние нас не ни се допаѓа. И пак ќе речам, во секоја работа е така. Сам човек многу не може да направи.
Јас затоа и се повлеков на некој начин и решив да створам семејство, да се посветам на тоа. Напуштањето на театарот ми беше едно од најпаметните потези, еден од најпаметните потези во живото што сум го направила. Затоа што јас ако останев, немаше да бидам истата. Можда немаше да бидам ни здрава. Еве се прифаќам дека е вака како што зборите. Па дури и тоа дека една ластовичка пролет не чини. Не прави. Невозможно е ваква омраза помеѓу луѓето. На партиска база. Како е невозможно кога се случува? Не се случува, ама не можам да поверувам. Возможно е, ама не ми е јасно. Возможно е затоа што и денес го гледам човекот пред очи ми е на митинг на голема партија. Зашто сте овде? Како ви е последниве 15 години? Вели, јас сум технолошки вишок 12 години, ама сум македонец. Јас имав... Јас останав без зборови кога... Три пати шанса до сега, три пати шанса со музиката да, значи, понуда да живеам надвор и да творам, да работам, и два пати со театарот. Јас не искористив ни една од таа шанса, затоа што каде и да одам, јас ќе бидам странец. Колку и да бидам добра, јас ќе бидам странец. И треба да си само македонец, можемо Македонија да се знаете. Мене ми е невозможно да никој не чувствува тронка срам. Да те фатат како што ги фатија. Мене би ми било срам од спална да излезам со пругата да ме види. Неком шиите не да излезам на телевизија и да глумам лудило. Еве, јас ќе кажам, не мора вие. Мене би ми било срам да бегам од полиција. Значи, возиш со кола, те фаќа полиција, почнуваш да бегаш. Излегуваш после 4-5 дена и продаваш приказни. За срамот зборувам. Не ви сугерирам да коментирате политички. За срамот како категорија зборувам. Невозможно е. Односто, возможно е. Тоа е моментално, затоа ти кажам, му копаме дупка на дното. Тоа е моментално нашата реалност. Вести гледаш? 24. Вести. Гледам. Не мислам, не се обременуваш со вести на стоп. Не, гледам. Гледам. Не многу често, меѓутоа да гледам. Турски серии предпоставувам. Наши телевизии и други не гледам. Рековте дека во театарот не се враќате, барем за сега нема. Зошто? Па не во ова не по секоја цена, да, не во ваква ситуација, не по секоја цена. Дали ви се вратила Лугица Христоска на музичка сцена? Секогаш. Во скоро време или? Па може би да. Ќе видиме. Лугица Христоска денеска е мажена, мајка на 7-годишната Каја. Благодарам што беше дел од патот до успехот. Ти посакувам многу успех понатаму, здравје пред се и среќа, се најубаво едноставно. Многу јас ти благодарам и ти посакувам тебе да ти трае мисијата со истиот интензитет, со истата храброст да ја правиш, со иста љубов уште многу години. Благодарам. Ова беше приказната на Олгица Христовска. Вам почитувани и ви благодарам што бевте со нас. Се гледаме за 7 дена. Довидување.